Во присуство на голем број родители, наставници и ученици, Основното училиште „Кочо Рацин“ од Петровец го одбележа патронниот празник. На одбележувањето присутен беше и првиот човек на општината Борче Митевски, кој на наставниците им порача внимателно и со многу љубов да ги едуцираат учениците, затоа што иднината е во нивни раце. Тој нагласи дека од ова училиште излегле голем број истакнати личности во македонскиот општествен живот. По повод патронатот на училиштето „Кочо Рацин“ во Петровец, значи, организираме културна манифестација, значи, децата од Основното училиште „Кочо Рацин“ ќе се обратат со една културна манифестација пред своите родители. Јас како градоначалник им посакав, значи, на сите оние кои го завршија основното образование овдека, среќа, здравје и успех во понатамошното образование во средните училишта. Знаеме дека темелите на образованието се токму овде во основното образование. Од нашата општина до сега има излезено голем број и дипломци, и магистри, и доктори на науки и се надеваме дека и во иднина генерации, генерации што ќе излегуваат од овдека, од оваа средина, ќе имаме видни личности. Општина Петровец со изградбата на новата училишна зграда на училиштето „Кочо Рацин“, како и со реконструкција на постоечките образовни објекти, значително ги подобрува условите за престој и едукација на учениците. Директорката на училиштето додаде дека годинава, освен патронниот празник, се одбележуваат и 80 години од издавањето на стихозбирката „Бели мугри“. Основно училиште „Кочо Рацин“ Петровец денес го празнува Денот на училиштето. Воедно ова е година која што се одбележуваат 80 години од издавањето на стихозбирката „Бели мугри“ и во таа чест е уште поголемо за нас значењето на овој празник, односно на патронот на училиштето. Учениците подготвија најразлични точки, ритмички, играорна, значи рецитаторски и други секции кои што учествуваа во овој проект. Благодарност и до наставниците и до учениците кои што навистина вложија труд да се покажеме денес и пред родителите и пред останатите гости, сето тоа што го работеле во текот на оваа учебна година. Во Централното основно училиште „Кочо Рацин“ и двете подрачни училишта учат 706 ученици, кои со изградбата на новата училишна зграда пред 4 години и спортската сала имаат подобри услови за воспитно-образовниот процес.